Во колку земји се употребува медицинскиот канабис, од кога датира неговата примена? Колегата Ѓорѓе Камов истражуваше новата тема, го вклучуваме во живо од дескот на телевизија Нова. Камов, што покажа твоето истражување? Така, Бојана, според информациите кои што ги истражува во текот на денот, говора дека Македонија е околу 34-та земја во светот која што ја легализираше марихуаната за медицински цели, или пак во Европа 14-та земја. Историските податоци кажуваат дека Кина најпрва започнала со употребата на медицинската марихуана, но во светот е докажано дека медицинскиот канабис може да се користи за да се спречи гадење или повраќање на пациентите кои што се подложени на хемотерапија, пациенти со сида, како и третирање на болка и воспаление на мускулите. Повеќето од гледачите не прават разлика помеѓу употребата на марихуаната за рекреативни цели и пак употребата на марихуаната за медицинска употреба. Така да за нештата да бидат појасни, во Република Македонија, како и во повеќето земји во светот, е забрането употребата на марихуаната за рекреативни цели. Освен на Македонија, марихуаната за медицински цели пак е дозволена и во Австрија, Канада, Чешка, Финска, Германија, Италија, Холандија, каде што е дозволена и марихуаната за рекреативни цели, потоа Португалија и Шпанија, додека во Соединетите Американски држави федералниот закон не дозволува користење на марихуаната за било какви цели, додека отделно во 20 држави кои што се во склоп на Соединетите Американски држави е дозволено користењето на марихуаната за медицински цели, а во дел од нив е дозволено и користењето на марихуаната за рекреативни цели. Кога сме кај легализирањето на марихуаната и конкретно на балконот, да потенцирам дека селото Лазарат во Албанија важеше за еден од најголемите и легални производители на канабис на балконот, но и пошироко во Европа, се додека властите не уапсија голем број на лица, иако скоро сите не беа осудени од страна на затворот. Од страна на судот. Во Франција пак медицинскиот канабис е легализиран 3 години пред Македонија, официјално на 8 јуни 2013 година, кога властите одлучија производите да се добиваат само со рецепт кој ќе го издаваат стручно обучени медицински лица. Земја која што важи за стар пријател на канабисот е Израел. Каде и да одиме, со кој да разговараме, со кој странец да разговараме нова тема, ќе потенцира дека во Израел канабисот за медицински цели е легализиран во далечните 90-ти години, кога државата го употребувала ова за лекување на болните од рак, мултиплекс, склероза, ХИВ, но и други болести. Во Израел во 2012 година, според податоците до кои што дојдов од интернет, говорат дека се овластени околу 10.000 лица да користат марихуана. Но тоа не значи дека во ова земја е дозволена марихуаната за рекреативни цели. Според израелскиот законник, доколку полицијата те фати како со тебе носиш повеќе од 0,02 грама марихуана, во полициска станица ти се отвара и досие. Од поблиските земји во Унгарија е забрането користењето на канабисот и за медицинска, но и за рекреативна употреба. Но, Бојана, како е да е со измените во законот за користење на марихуаната за медицински цели во Република Македонија, властите не само што ставаат крај на ширењето на црниот пазар, воедно им овозможуваат олеснителни околности на пациентите кои што навистина имаат потреба од користењето на ваквите лекови. Ти благодарам, Камов, што ни ги принесе информациите од твоето истражување.